Животната биографија на еден од најпочитуваните професори по музичко во Пехчево, Николчо Зафировски, се преточи во монографија. Ја напиша неговиот сограѓанин Јован Тасевски, а во негово отсуство, приказната за првиот академски музичар во Пехчево ја раскажаа учениците на кои што Зафировски им оставил длабока трага во потрагата по својот талент за музицирање. Пошто тој студираше во Белград и јас отидов на факултет во Белград, тој ми велеше: „Имаш време за факултетот, имаш дарба, малку ти треба да вежбаш, да те учленам во Уметничкото друштво Бранко Крсмановиќ од Белград.“ 6 години упорно работев со голема помош и поддршка од професорот, за мене учител, најсакан, најмил, највреден, толерантен. Можеби таа строгост што ја имаше кај него и што излегуваше од неговиот поглед допринесе да има толкав голем успех и со оркестарот и за нас учениците, кои навистина на разни фестивали, на разни манифестации секогаш освојувавме по некоја награда. Секој треба да ја прочита оваа книга, бидејќи е напишана толку убаво, со толку убави поетски изрази, што секоја чест за авторот, и мене навистина ми е криво што денеска тој не беше овде со нас да го доживее тоа чувство што го доживувам јас и да го сподели со нас тоа доживување. Зафировски целиот свој работен век го посветил на училишниот оркестар, кој малото Пехчево го прославил ширум границите на поранешна Југославија. Во преполната киносала, тој синоќа беше најгордиот пехчевец. Одамна одлучив да си бидам пехчевец. Така. И макар да, како да ви кажам, и успеси на југословенско ниво и секако, меѓутоа ме привлекуваше родниот крај и почнав, не мислев да останам, сакав да бегам. Меѓутоа, некако кога почнав со учениците, почнаа убаво да ми свират и не знам што, и си реков, и пехчевските деца ќе постигнат исто како и градските. Наградите како награди, сите награди вредни, меѓутоа, сепак, орденот за труд со сребрен венец од претседателството на Југославија ми е највреден и плакетите од фестивалот. Златна плакета за најдобар диригент. Оркестарот опстојува повеќе од 50 години. Неговата историја живее и со помладата генерација професори. Мислам дека ќе го потврдиме тоа и се со поголема бројка веќе, и тоа повеќето од учениците токму на Никола Зафировски, а има и секако и од помладите генерации. Сега за сега сме околу 15 членови, бевме на старт 20, ама еве, се трудиме и мислам дека ќе постигнеме и поголема бројка. Зафировски останува отворен за секаква соработка со помладите, до кои упатува апел да ја засакаат музиката, бидејќи само таа е лек и мелем за душата. Јас им предлагам да се зафатат и да работат, а музиката е широк појам, јас верувам ќе се снајдат на секоја поле. Инаку излегувањето на оваа монографија беше потпомогната од Општина Пехчево, а нејзината промоција се реализираше во рамки на Месецот на книгата.